Меѓу проектите за реализација што општина Кочани ги доби со финансиска поддршка од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој се наоѓаат и асфалтирањето на три локални патни правци во планинскиот дел на општината. За проектот асфалтирање на локален пат, регионален пат П519, село Лешки во должина од 673 метри и за асфалтирање на локалниот пат, регионален пат П519, село Јастребник во должина од 1200 метри, Општина Кочани од агенцијата доби средства во износ од 16 милиони и 680 илјади денари. Проектот е одобрен и се чека негова реализација. Општината исто така од агенцијата го доби и проектот за асфалтирање на локалниот пат село Полаки, излетничко место Пониква, прв дел во должина од 1075 метри, за што се одобрени финансиски средства во износ од 10 милиони и 560 илјади денари. Преку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, општината Кочани го доби и проектот за изработка на урбанистички планови за населените места во општината, и тоа за населените места Оризари, Тркање, Грдовци, Мојанци, Горни и Долни Подлог, во вкупна вредност од 9 милиони и 370 илјади денари.